Добро да ви се заблагодарам за присуството и за интересот. Добре дојдовте на отворањето на првата политичка академија која организира партискиот истражувачки аналитички центар на ВМРО-ДПМН. Ова е само почеток на една долгорочна соработка со која што ќе работиме на создавање нови лидери, лидери на иднината. Во оваа пригода би сакал да им се заблагодарам особено на фондацијата Конрад Аденауер, која го помогна организирањето на првиот модул и ќе ни помогне и во реализацијата на останатите модули, но секако тука се и нашите други меѓународни партнери, тоа е Меѓународниот републикански институт ИРИ, Национално демократски институт НДИ и Меѓународната фондација за изборни системи АИФЕС, кои исто така се вклучија во поддршка на оваа политичка академија. Искрено се надеваме дека ќе успееме да создадеме да помогнеме да се создадат нови лидери, млади лидери, кои што ќе успешно ќе водат партијата во наредниот период, но ќе водат и државата. Безрезервна е поддршката од председателот Христијан Мицковски и се надеваме дека овој начин на работа ќе донесе резултати за да направиме многу повеќе за Македонија и за да ги промениме работите и состојбите во кои живееме.